За да ги поддржи своите амбициозни планови за проширување на продажната мрежа од 1000 на 2000 дилерски места идната година, BYD во Европа го лансираше малиот Atto 2, кој ќе биде достапен со две погонски групи. Електричната верзија на субкомпактниот кросовер долг 4,3 метри ќе има батерија од 45 киловат часа и автономија од 500 километри. Ќе го задвижува електромоторот со 174 коњски сили, а цената се очекува да стартува од 34.000 евра. Подоцна се очекуваат и изведбите со поголеми батерии. Интересна за купувачите ќе биде и суперхибридната DM-и варијанта со напредни технологии веќе докажани кај Seal U и Seal 6. Нејзините клучни компоненти се два електромотора со интегриран контролер, блејд батерии и високоефикасен 1,5 литарски бензински агрегат. Развиен посебно за оваа намена, доаѓа со две нивоа на излезна силина од 166 и 212 коњски сили и главно служи за полнење на батериите. Но кога е потребна поголема сила, системот автоматски преминува во паралелен хибриден начин на работа и го ангажира за задвижување на тркалата. Оваа верзија на Atto 2 постигна потрошувачка од само 1,8 литри на 100 километри, а со полни батерии и резервоар со гориво има вкупна автономија од 1000 километри.